Работа со јентеровиот апарат. Еден од условите за успех при одгледувањето на матици, а со самото тоа и при работата со јентеровиот апарат, е обавувањето на одредени работи во многу прецизни временски термини и во однос на денови и во однос на часови. Овој услов лесно ќе го испочитуваме ако сите обврски ги извршиме според календарот на конкретните активности при одгледувањето на матиците. Кога планираниот почеток на работата, односно денот А, го поврземе со нареден датум кој одговара, ќе добиеме календар, односно датум на сите наредни активности и спрема тоа ќе го планираме своето време. Напомена, не смееме да си дозволиме да одредени активности не ги извршиме во одредените термини, бидејќи ќе имаме неуспешно производство на матици. Кога планираниот почеток на работата, односно денот А, го врземе за одредена дата, ќе добиеме календар, односно дата на сите наредни активности во врска со одгледувањето на матиците. И според тој календар ќе го планираме своето време. Ден А, 18 часот. Го ставаме апаратот во селектираното родоначалничко семејство со цел да го надградат саќето во јентеровиот апарат и да ги исполираат келиите. Од плодиштето на родоначалничкото семејство вадиме една од последните рамки за да отвориме место за поставување на рамката со вградениот јентеров апарат. Предходно од апаратот го вадиме предниот капак, односно матичната решетка, за да можат пчелите полесно да ги завршат работите околу надградбата и полирањето на келиите на апаратот. Ден 0 во 17 часот. Затварање на матицата во апаратот. Ја затвараме матицата во апаратот. Од сандакот ја вадиме рамката со апаратот и на предната страна го ставаме пластичниот капак, односно матичната решетка од кој го вадиме пластичниот чеп. Потоа ја пронаоѓаме матицата, внимателно ја фаќаме за крилјата и ја ставаме низ отворот врз саќето во апаратот. Потоа отворот го затвараме со пластичниот чеп. Рамката со апаратот и затворената матица во него ги враќаме на истото место во сандакот, водејќи сметка помеѓу предниот пластичен капак и соседната рамка да има растојание од околу 12 мм, како би можеле пчелите непречено да влегуваат кај матицата. Може да се случи при ставањето на матицата во келиите на апаратот да има мед, особено кај првиот турнус на одгледување матици, кога во природата има изобилство од нектар и полен. Не треба да направиме грешка и пред да ја затвориме матицата во апаратот, да пробаме да ги исчистиме келиите од нектарот, со што непотребно ќе ги оштетиме надградените келии. Матицата треба да ја затвориме во апаратот во одреденото време, иако во него може да има нектар. Бидејќи матицата сега е блокирана на многу мал простор, пчелите забрзано ќе го исчистат медот од келиите на апаратот, за да може матицата непречено да полага јајца во него. Неколку часа после затварањето, матицата ќе се адаптира на новата средина и ќе почне да полага јајца во келиите на апаратот. Прекинот во полагањето на јајца после затварањето во апаратот е добредојден, бидејќи тој прекин ќе доведе до тоа матицата да положи поголеми и поквалитетни јајца, што представува уште еден предуслов за добивање на квалитетни матици. Ден 1 во 8 часот. Проверка на бројот на залежени келии. Од кошницата ја вадиме рамката со апаратот и низ предниот покловец проверуваме колкава е залеженоста со јајца и ако сите келии се залежени, го враќаме повторно назад во средина на кошницата. Матицата останува во апаратот и не ја ослободуваме, бидејќи може да се случи да ги исчистат јајцата од апаратот. Ова се случува поради тоа што иако апаратот е направен од специјална пластика, тоа за пчелите не е природна средина, а бидејќи има голем внес на нектар, пчелите може да ги отстрнат јајцата и да почнат да ги полнат келиите со нектар. За да го избегнеме тоа, матицата ја оставаме затворена во апаратот до 12 часот. За тоа време јајцата во апаратот старијат, а присуството на матицата во апаратот и нејзините феромони допринесуваат да се создаде природна атмосфера. Ако ја ослободиме матицата околу пладне, со наредните активности се ќе биде во ред. Овој начин на ослободување на матицата го применуваме при голем внес на нектар.
Додека при послав внес на нектар, матицата може да ја слободиме веднаш после првата контрола во 8 часот наутро, откако ќе утврдиме дека сите келии на апаратот се залежени. Ден 1 во 12 часот. Ослободување на матицата. Околу 12 часот го вадиме апаратот од кошницата и од него го вадиме предниот поклопец. Апаратот го враќаме на неговото место, а матицата откако ќе ја ослободиме ќе го напушти апаратот и ќе се пресели на некој од соседните рамки.